umetnosta predse, umešnosta isto така, концентрација на високо поле. Ексцентрично и за некој урбано творење на неговото тело може да му значи многу, кога е во прашање неговиот имиџ и стил. Тетовирањето спаѓа во гранките на слободно изразување на своето тело. За да тоа некој го изработи, потребно е пред неговото име да стои епитетот мајстор, Боби Тату мајстор, прва класа. Да не се разбереме погрешно, луѓе, не мајстор за бојлери, туку за тетовирање. Дали македонците како нација се тетовираат доволно? Самите луѓе го сфатија тетовирањето како дел од нивно живење. Добро. Зашто секоја тетоважа која нели како нешто што правиш, што ти значи, ти исполнува, значи кога го ставиш на своето тело, ти дава голема среќа, нешто. Ето така и поради тоа луѓето, знаеш, тагајки како и сите по некоја си работа која што не исполнува живото, така таки тетоважата, знаеш, така голем замав зема последните години, така да се тетовираат во голем број. Кај девојките како? Кај девојките побрзо или поскоро? Па кај девојките, ако е згодна, може да ви работиш и поскоро, знаеш, што поише гледаш то подобро, да текно. Дали има мода во тетовирањето? По модарство или како викаат, како тренд не може да биде, не смее да биде, значи да се третира како такво, зашто ако се во мода звезди, ако ти се 100 луѓе се тетовираат звезди, тоа ќе биде хаос, разбираш, така е многу глупа работа и сите имаме звезди, да, да, еш, да. А дали има некои момци кои што додат или некои девојки, леле, мама ќе ме кара дома, тато ќе ме кара, Боби, што да направиме, каде да скрива некое скришно место да исто тетовираме? Па да, има такви ствари, значи тоа се случува, затоа што живењето на постарите е друго, значи, ето така. Али со тоа им дам совет примерно да... И да го разграничиме малку тоа, дека старите оние кои што се пораснале во времето на социализмот и комунизмот, да, и во времето на Тито, дека... као тетоважите ги као многу нешто лоша работа ги компонират или ги стават во тие делови, е, на живењето. Да, ја би прашал на постарите луѓе, значи татковци, мајки, стрини, чичовци, баби, дедовци, значи да не се замара, значи тетоварањето не е паганство. Значи тетовирањето е ако тебе те прави. Не си битанга ако си тетовиран. Не си битанга ако си тетовиран, на времето било може би така, да, но во денешно време не е, затоа што сега сме 21 век, со време на работа. И значи некој кога се тетовира, како што кажав, го исполнува, го прави стейкинг, тоа не би можело да биде паганство. Значи ако е среќа да паганство, тогаш веќе докажан тату мајстор. Со сигурност тврдам, не може да не сте слушнале за него. Боби работи профи, а и вреден дечко е пред се. Секоја чест, мајсторе.